Во Украина болници се ракетираат и деца гинат. Бегалската криза број милиони. Патешествија за спас и неизвестност. The main question is human life is more worse than protecting territory. Украина е поделена, сега уште ќе биде поделена. Антикризни мерки, галопирање на дериватите, инфлација што расте, нов буџетски пакет од 400 милиони евра и потрага по нова евробрзница. Како со сивата економија? Сивата економија е таа што во нашата држава ја надминува вредноста од 40%. Новинарството како животен век, Јадранка Костова, добитник на наградата Крсте Петков Мисирков од Сдруженијето на новинари. Добро е истражувачкото новинарство што зема замав и тоа треба да продолжи. Јазик како столб на државност, што представува македонизмот за поколенијата, за генерациите кои доаѓаат, дали ќе го одбранат од внатрешните и надворешни негатори. Овој поим не опишува нас, нашето минато, сегашност, иднина, односно во тој термин се вклучени нашиот јазик, култура и чувството за самоопределување. Моджо, заздрави за да ја лекува душата. Нема, како ќе погодиш така? Ако имаш среќа, добро, ако имаш среќа, немаше тука да си, ама ќе фатиш ефтин бензин. Трилинг, петок, 20 часот и 45 минути.